Ова видео ќе дознаеш како да заработиш сериозна сума на биткоин, сосема бесплатно и лесно, но пред да продолжам, сакам да потенцирам една важна работа. Значи, секој кој е малку поупатен знае дека на секои 4 години имаме bull run на биткоин, тоест на крипто. И тоа значи дека, на пример, биткоин има на секоја четврта година моменти кога биткоин неколкукратно ќе, нели, ќе порасне, ќе ја зголеми таа своја вредност и тоа се случува на секоја четврта година. Моментално, кога го правам ова видео, тоа е септември 23-та, а последен bull run беше пред 3, 3 и пол години, поточно 3 години. Значи, има уште, не знам, една година, грубо кажано, до тој bull run, а тоа значи дека имаме цела година време да направиме биткоин и кога, на пример, ќе дојде тој bull run, тој момент кога биткоин експлодира, значи, да направиме биткоин што повеќе и, на пример, преку ова што сега ќе го покажам, можеме да направиме убава сума на биткоин и, нели, да заработиме. И сега да претпоставиме дека имаме направено, сигурно сега, ова е минимум, на пример, 500 долари минимум биткоин и доаѓа тој bull run. Значи, 2024-та некаде, мај месец нека биде, или како и да е. Значи, доаѓа bull run, имаме биткоин во доларска противредност од 500 долари. Океј? Ништо не правиме, биткоин расте неколкукратно. Значи, тоа е обично неколку пати од негова вредност. Значи, ако е сега вредност 25, 26 тука овие денови, значи, биткоин расте неколкукратно. И сега ти, ако си имал, на пример, 500 долари, нели, биткоин во 500 долари, неколкукратно, значи, сега имаш, на пример, во максимум bull run, тоа е некаде четири пати може да се качи биткоин, што значи дека твој биткоин сега вреди, тоест имаш не 500 долари, него 2000, 2500 долари. И сега поента е да направиме ние тука, значи, од тука да заработиш биткоин бесплатно. Океј? Тоа е тоа. И да не губиме време, сега ќе го покажам тоа како да заработиш. Значи, има програма која нуди сосема добра заработка на биткоин од едноставни работи, а тоа е од гледање на реклами, но и не само од тоа. Значи, Infinite Traffic Boost е тоа. Ова е познат сајт за рекламирање, Traffic Exchange сајт, и постои од 2017 година, значи функционира до сега некои 6-7 години, што значи дека е 100% сигурен сајт, сигурно место, сигурна програма и сигурно од тука ќе заработиш. Значи, тука си на сигурно. Значи, сигурно заработуваш. Океј? Сега, Infinity Traffic Boost е сајт на двајца познати ликови во крипто маркетинг свет, а тоа се Френк Бауер и Клинтон Кларк. Ова се добро познати имиња, добро познати фаци, кој е малку поупатен знае. Значи, овие двајца имаат, ова се големи професионалци, чесни луѓе и до сега имаат многу, многу програми направено, многу проекти нивни. Сега јас ќе набројам некои од нивни попознати програми: Viral URL, Traffic Zipper, Leasit Ads, Space, Mailer Ghost, Infinity Mailer Boost и така натаму. И секако Infinity Traffic Boost, кој ќе го работиме ние. Значи, можеби овие имиња сега што ги набројав, овие програми се познати, можеби си дел од некоја од овие, значи, секоја програма од овие функционира беспрекорно, без никакви проблеми и се тоа. Значи, нема никакви проблеми, тука си на сигурно, нели, и се тоа. Значи, сега ајде да видиме како се заработува тука. Значи, постојат повеќе начини на заработка. Основен начин на заработка е од гледање на реклами. Чекај, нешто треба да коригирам тука, се извинувам. Океј. Добро. Значи, основен начин на заработка е од гледање на реклами. Значи, ова е таков сајт, значи, сајт за рекламирање и тука се гледаат реклами. Оние кои гледаат реклами едноставно заработуваат биткоин, затоа што овој сајт функционира врз база на блокчејн технологија. Тоа значи дека кога гледаме тука реклами, ние заработуваме. Океј? Значи, тоа е прв и основен начин на заработка од гледање на реклами. За да заработиш, минимум за заработка е од, треба да одгледаш 10 реклами, а максимум е 100 реклами. Значи, ако сакаш да заработиш, гледаш 10 реклами па нагоре, се до 100. 100 е максимум. Океј? Минимум е 10 реклами. Значи, минимална заработка, ако гледаш, на пример, денеска 10 реклами, имаш некоја минимална заработка. Ако гледаш 100 реклами, имаш максимална заработка. А таа заработка зависи од тоа, тоа тие го распоредуваат како шер, значи, денеска колку ќе заработат, па таа заработка од денеска ќе ја делат со нас, со членови на Infinity Traffic Boost, и зависно колку денеска имале профит и зависно од тоа колку ти имаш одгледано реклами. Ако имаш одгледано, на пример, 10, 12 реклами, имаш еден шер и тоа е таа, нели, минимална заработка која ти следува. Ако имаш одгледано 20 реклами, тоа се два шера и имаш нешто, значи, малку подобра заработка. Ако имаш одгледано максимум 100 реклами, тоа се 10 шера и ти следува максимална заработка. Значи, тоа е тоа кога гледаме реклами, таа заработка. Втор начин на заработка е од гледање, тоест, се извинувам, од реферали, значи од наши реферали. Ако го рекламираме Infinity Traffic Boost и некој се регистрира преку наш, тоест преку, еве, твој линк, ти добиваш реферали. Значи, тоа се твои реферали и кога тие ќе гледаат реклами тука и, нели, ќе заработат биткоин, тебе ти следува дополнително, значи, процент од тоа што тие ќе го одгледаат, ти имаш дополнителна заработка. И тоа е исто така добра заработка, што повеќе реферали, повеќе ти заработуваш. Така да се исплати да го рекламираш Infinity Traffic Boost. Океј? И трет начин на заработка е од ТПО пакети за рекламирање. Значи, има едни пакети кои може да се купат на Infinity Traffic Boost. И сега, ако некој твој реферал купи некаков пакет, значи потроши 10 долари, ти имаш, чисто пример да, значи потроши 10 долари, ти од тоа имаш процент од 30 до 80 проценти, значи минимум е 30, значи ако потроши 10 долари, ти правиш 3 долари заработка, ако, нели, ако е тоа 80 проценти максимум, од тие 10 долари ти заработуваш 8 долари. Значи, тоа е тука уште еден начин на заработка, кој не, значи, не мора, значи, доволно е само да гледаш реклами, не мора да имаш реферали, не мора некој да купи нешто за да заработиш ти, значи, доволно е да гледаш тука редовно реклами, кажав, поента е максимум. Поента е максимум, за да заработиш максимум. Океј, а јас имам овие мои реферали кои купуваат ТПО пакети. Тоа можам да го покажам. Баш денеска еден добив една продажба од реферал и од време на време купуваат. Тоа се такви пакети преку кои добиваме кредити за рекламирање. Ќе го објаснам тоа. Само да најдам, мислам дека е ова. Од пред неколку часа. Ќе го отворам. Во меѓувреме малку ќе се освежам кафе. Еве, баш сега нашло да се влече. Океј. Значи, еве. Congratulations, Jordan. You just made an Infinity Traffic Boost sale. Од, еве го, ТПО, значи тоа е, еве, ТПО, еден пакет, и your commission, моја заработка е, еве, значи, ова е тоа. И имам, значи, оваа недела едно, два, три, сега треба да барам тука, малку е комплицирано, ама еве, значи, еве, од пред некој ден. Исто. Congratulations. Еве, од ТПО пакет еден, моја заработка во биткоин. Океј? И тоа е тоа, тоа е тоа што го кажав. И да, значи, истовремено кога гледаме реклами, ние, нели, правиме биткоин. Тоа е, нели, во врска со заработка. Но од гледање на реклами ние добиваме и кредити за рекламирање. Значи, истовремено правиш биткоин и добиваш со секој преглед и кредити за рекламирање. Значи, тоа е исто што и ТПО пакет, но еве, некој не сака да гледа реклами, сака едноставно да си изрекламира бизнис, сака да купи некој пакет, со тој пакет добива и кредити за рекламирање, што значи не мора да гледа реклами, не мора да губи време, едноставно ќе купи пакет, ќе постави своја реклама и тоа е тоа. А ние, значи, кога гледаме реклами, ние правиме биткоин, заработуваме, но истовремено и добиваме кредити за бесплатно рекламирање. И сега, ако имаш, нели, овие кредити, можеш да ги употребиш да поставиш своја реклама, нешто што работиш на интернет, некој бизнис, било што, и, нели, се додека имаш кредити, твоја реклама ќе биде активна и ќе добива прегледи, нели, од Infinity Traffic Boost членови. Океј, значи тоа е тоа, тоа е тоа што добиваме од тука и како заработуваме, мислам дека доволно добро објаснив. Сега ќе одиме на Infinity Traffic Boost. Вака изгледа внатре. Ова е Infinity Traffic Boost. Вака изгледа сосема на блиц, на брзина. И сега е, значи, ова тука што го гледаме подвижно што е, ова е крипто маркет и тука може да следиме, нели, колку се движат овие токени, нели, биткоин и се тоа. Крипто како се движи. Значи, тоа е тоа. Да не заборавам, тука погоре имаме некои информации битни. Значи, тука стои Total Members 19.665. Значи, тоа, значи, близу 20.000 члена има Infinity Traffic Boost и Total Commissions Earned и еве, значи, заработка на овие членови до сега е нешто над 40 биткоина. Океј? Значи, од тука половина да се активни, некои 10.000, па дали и толку. И до сега заработиле над 40 биткоина, што не е мала работа. Сега тука што има, значи, ова тука, овие тука малку е, како да кажам, како некоја осмица, значи, ова е знак за бесконечност, тоест infinity, значи, знак за бесконечност ова. И ова тука се начини на заработка, дополнителна заработка на биткоин. Значи, секоја тука, како да кажам, овој знак е посебен начин на дополнителна заработка на биткоин. Значи, тоа е тоа, значи, тука има повеќе начини на дополнителна заработка на биткоин, но во ова видео ќе зборувам само за заработка од гледање на реклами. Значи, ова е сосема нешто друго. Значи, кога ќе кликнеш тука, фактички ова е видео, ќе се отвори видео и ќе ти покаже и ќе видиш како тоа, нели, се заработува преку тој начин. Океј? Значи, тоа е тоа. Тука испод гледаме некој, еве, значи, Telegram канал, можеш да видиш таму што има ново, Facebook група, Telegram група за дискусија, значи, можеш да контакт со нив, значи, тоа е тоа, транспарентни максимално. Ова тука испод некои информации за кое ниво си, еве, значи, јас тука сум второ ниво, тоа значи дека имам купено од овие ТПО пакети и тука има некоја мала предност се добива со тоа. За сега не е битно, значи ти не мора ништо од овие пакети да купуваш, доволно е да гледаш реклами. Јас ова го правам затоа што, значи, рекламирам мои, нели, бизниси, работи што ги имам, што ги работам на интернет, и тоа е тоа, потребно ми е малку појака реклама, затоа ги купувам овие пакети. Е сега, одиме понатаму. Ова тука affiliate, ова е тука дел, нели, тука ќе видиш колку реферали имаш, и се тоа, некоја статистика, а ова тука е твој реферал линк, пишува your affiliate link. Ако сакаш да го рекламираш Infinity Traffic Boost, ова ќе го копираш, ова е главен, нели, линк за рекламирање, главна страна, значи ова е тоа, и можеш да заработиш 80% е максимално од твои реферали. Значи, ако нешто купат, нели, 80% од тоа што тие ќе потрошат, ти заработуваш. Од 30 до 80% максимум. Понатаму, earnings, значи, ова е заработка, тука ќе видиш колку имаш заработено и се тоа. Значи, еве кај мене, на пример, ова е моментално колку имам на акаунт биткоин. Океј? Ова е, само малку, ова беше колку сум повлекол до сега. Значи, тоа беше во моменти кога биткоин беше 45, ако памти некој, значи, некаде пред 3 години. И од тука добро профитирав, тоа беше некаде 250 долари повлек. И ова тука е колку имам сѐ на сѐ, значи, тука е тоа, колку имам сѐ на сѐ до тој момент. Тоа е тоа на кратко. И сега, значи, што гледаме друго? Значи, тука во ова мени ти е поставено сѐ што е важно, сѐ битно, значи, буквално сѐ имаш тука во ова мени. Но, да не заборавам, ова тука горе десно, во ова поле, ова е твој профил, кога ќе кликнеш и тука ќе се отвори за да направиш сетинг на твој акаунт. Значи, кога ќе се регистрираш, пред да почнеш било што, прво нешто, треба да одиш тука и да поставиш твои информации, значи, сѐ што треба таму ќе видиш, твои информации, име, презиме, не знам, таму, нели, држава, не знам, град, не знам што, тие основни информации, сѐ што треба, и тоа е на неколку страни. Ќе се отвори прва страна, ќе пополниш, ќе спуштиш најдоле, ќе видиш таму пишува Next или Continue, значи ќе го кликнеш тој линк, ќе се отвори нова страна, на нова страна ќе ставиш таму сѐ што треба, твоја биткоин валет адреса, каде сакаш да бидеш исплатен, и тоа е тоа, ќе направиш сетинг на твој акаунт, тоа е многу битно. И сега, за да почнеш да заработуваш, тоа е ова тука Surf Pages, од тука гледаш реклами, но претходно сакам да објаснам уште нешто. Ова тука Get Exposure, тоа е ако сакаш, ако имаш нешто, ако работиш нешто, нели, на интернет, некој друг бизнис, тука можеш да, нели, да поставиш линк, да поставиш своја реклама. Тука ќе кликнеш на ова, еве, и ќе одиш во Promote Pages и ќе поставиш линк. Само малку, сега ќе го покажам тоа. Значи, тука можеш квалитетно да рекламираш нешто ако работиш. Сега тоа ќе го покажам. Значи, тука ќе кликнеш и ќе поставиш линк, многу просто. Линкот тоа што го рекламираш, кликаш Save и ако имаш кредити за рекламирање, кажав, кредити за рекламирање ќе ги добиеш кога гледаш реклами. Истовремено, кога гледаш реклами, ти заработуваш, правиш биткоин помалку и исто така паралелно правиш и кредити за рекламирање. Така да, ако гледаш реклами, секако дека имаш и кредити за рекламирање. Океј? Значи, тоа е тоа. А сега да видиме колку е квалитетен сајт, значи, уште ова да кажам, па ќе одиме на тоа како заработуваме. Значи, колку е квалитетен сајт за рекламирање Infinity Traffic Boost. Сега ќе одам на LeadsLeap. Секогаш кога работам нешто, правам кампања во LeadsLeap и од тука го следам тоа, од каде добивам прегледи и од каде добивам најмногу реферали. Сега ќе отворам статистика. Само малку. Добро. Значи, тука гледаме неколку работи, на пример, ова тука се места, значи, ова тука од страна, овие кратенки се места каде сум поставил линк од тоа што го рекламирам, океј? Значи, ова се сѐ различни места за рекламирање, а ова тука се, ова, значи, овие цифри, ова се колку реферали имам добиено од тоа место, нели? И сега, од ова тука имам добиено три реферали. Ова екшн, што значи? Значи, некој се регистрирал, океј? Влегол во тоа, во нели, понуда. Ова тука стои 10, океј, па три, па еден, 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 значи и така натаму. Но еве да видиме ова 10. Значи, еве 10 и ова тука пишува ITB. А ITB е кратенка од Infinity Traffic Boost. Значи, мислам дека е јасно. Infinity Traffic Boost е одлично место за рекламирање. Ако сакаш, ако имаш некој бизнис кој работиш, тука можеш да рекламираш, нели, онака квалитетно, значи да добиваш тоа што ти е потребно, нели? Така да тоа е тоа и плюс од тука заработуваш, океј? Значи, уште нешто ќе спомнам, а тоа е, ако е, значи, сега те интересира сѐ и сешто, не знам, значи, те интересира нешто, небитно, сакаш да дознаеш, ќе отвориш тука во Help Training. Значи, ќе кликнеш тука, ќе се отвори ова мени, ќе одиш во Video Tutorials, затоа што тука има над 30 видеа, значи, мислам дека 32 или 33 видеа имаат направено сѐ објаснето преку видеа. Ако сакаш нешто, на пример, нешто те интересира, одиш тука, се информираш, гледаш и точно знаеш. Океј, значи, од тоа подобро не може. Значи, тоа е тоа. Плюс ги имаш овие, нели, Facebook група, Telegram и, нели, тоа е тоа. Значи, да се информираш малку. Е, сега, како заработуваме? Одиме тука на ова Surf Pages, сега ќе кликнам да отворам. И ќе се отвори нова страна, нешто како ова, мислам, исто како ова. Кликнеш на ова за да ја решиш таа капча и кликаш ова Start Surfing. Сега ќе се отвори реклама. Секоја реклама е 15 секунди тука. И сега, еве, треба да ти одброи од 15 па надоле. Чекаш, сега тука треба да се појави реклама. Океј. И еве, значи, кажува, еве, клик, значи, кликни на жолта боја, еве, значи, ти кажува жолта боја, и тоа, значи, ова тука што гледаш, тоа се тие бои, и ти треба, нели, yellow, yellow, еве, ова е yellow, и сега, значи, тоа така функционира, тука ќе кликнеш на иста боја. Едноставно ќе ти даде, тука ќе ти каже на која боја и одиш на иста боја. Кликаш таму и одиш на следна реклама. Многу просто. Океј, сега јас ќе се вратам да не губиме време, ова е тоа многу, многу просто. Океј? И тука ти стои информација колку имаш одгледано реклами и сѐ тоа, колку кредити имаш направено и, нели, тоа е тоа. Јас ќе се вратам. И како што кажав, значи, ова го правиш, значи, ова е цела работа, цела твоја работа, гледаш реклами. Значи, не знам по кој знае кој пат. Поента е да од тука постигнеш максимум, значи, одгледаш максимум, тоа се 100 реклами, нели, имаме доволно време од тука да направиме биткоин, значи да заработиме. Имаме скоро цела година, на пример. Нели, на овој начин, максимум, секој ден, па стави си една година, значи пола година минимум, значи, мојот предлог е половина година минимум, на пример, додека да дојде тој bull run, океј? Ти ќе имаш доволно направено биткоин, доволно заработка. Океј? И кога ќе дојде тој биткоин, колку и да имаш, помножи го со четири и со пет, тоа е таа твоја заработка. Океј? А сега ќе покажам како да ја дуплираш оваа заработка. Кажав на почетокот од ова видео дека овие двајца, Френк и Клинтон, имаат многу своји програми, некои се слични на Infinity Traffic Boost, а една таква програма е и Infinity Mailer Boost. Значи, ова е тоа. Само да ми отвори, да не се завлече. Ајде, ајде, ајде. Океј. Еве, уште малку само да се целосно. И еве, значи, како што гледаш, буквално исто е, сè е исто, како Infinity Traffic Boost, сè, значи, иста заработка. Ист начин на заработка. Буквално, значи, сè е исто, само разлика е во тоа што кога гледам реклами, ова е Infinity Mailer Boost, значи, има, значи, реклами се во вид на пораки. Значи, еве тука одиш Read Messages. Значи, ова е единствена разлика. Ова е како кога имаш два исти сајта кои ти даваат иста заработка. При ваква страна, ова се тие реклами тука што ги има, значи, ќе кликнеш на овој наслов, ќе се отвори оваков поп-ап. Ова е таа реклама, значи, во вид на текст, океј? И тука во овој текст имаш некаде линк. Го кликаш овој линк и буквално имаш иста реклама од 15 секунди, како што покажав, нели, пред малку на Infinity Traffic Boost. Секоја реклама ти е 15 секунди и тука, и тука. Сега имаш две места од каде можеш да заработиш исто. И сега имаме доволно време, една година или нека бидат и 10 месеци, океј? Значи, да гледаме реклами, да почнеме сега, океј? Значи, имаме доволно време да заработиме биткоин од овие две места. Сигурно за тој период ќе заработиш, не знам, 500, 1000 долари. И сега, кога ќе дојде bull run, ако имаш, еве, за полесна математика, 1000 долари во биткоин, кога ќе порасне биткоин во тој период на bull run, тоа се 3-4 месеци, така некако, твој биткоин ќе порасне многу, вредност на биткоин ќе порасне многу. И ти тука правиш неколку илјади долари. Океј? И сега ќе пратиш што се случува, кога ќе го достигне тој максимум, ако мислиш да го продадеш тој биткоин, можеш да го продадеш и да земеш кеш, да земеш пари, да земеш неколку илјади долари. Тоа е цела работа, многу, многу просто. Единствено нешто што треба да правиш е да гледаш реклами и да чекаш некаде таму следна година да дојде тој bull run, и ти си завршил работа, можеш, нели, после да си ги повлечеш тие пари, многу, многу просто. И да не заборавам, за да не губиш време да гледаш тука 100 реклами, па на Infinity Mailer Boost уште 100, можеш едноставно да направиш ова. Одиш со маус тука на таб горе. Ќе кликнеш со лев клик, ќе го држиш и ќе повлечеш надоле. Значи, влечеш надоле, ова ќе се одвои, ќе се вратиш на Infinity Traffic Boost, ќе кликнеш на ова тука горе во ќоше, ова квадратче, ќе кликнеш, ќе се подели и ова ќе го вратиш горе и истовремено гледаш и од тука и од тука реклами. Исто, значи, сè е исто, 15 секунди е и тука и на овој друг Infinity Mailer Boost. Во прилично исто време можеш да завршиш, значи, некаде од половина час до 1 час, не знам сега тоа, го завршиш она бргу. Но тоа е тоа. Тоа е тоа како да ги одработиш овие работи, овие сајтови, за најкраток најкраток можен рок, а да заработиш максимум, океј? Значи, тоа е тоа. Мислам дека кажав доволно, дека кажав сѐ што требаше, тука ќе завршам. А кој сака да се регистрира, може слободно, регистрација е слободна. Линкови, сите линкови ќе ги поставам испод ова видео. Значи, ако гледаш ова видео директно на YouTube, линкови ќе бидат поставени во дескрипција на ова видео испод, а ако го гледаш ова видео некаде на некоја социјална мрежа или на некој вебсајт, значи, тука се сите линкови, разгледај околу и ќе ги најдеш. Океј, тоа беше сѐ од мене. Тука ќе завршам. Се гледаме во некое следно видео и поздрав.